трае. Владата ќе ги субвенционира земјоделските производители од државава да купуваат соодветна земјоделска механизација. Огласот е во тек и на него може да конкурираат земјоделците кои располагаат со најмалку 1,5 хектар житни или индустриски култури и 5 декари тутун. Аплицирањето е едноставно, а се врши во Платежната агенција или Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Според последните податоци добиени од Агенцијата за поттикнување на земјоделското производство, во општината Кочани 30-тина земјоделци веќе аплицирале за купување на механизација. Од нив за 15 документите се подготвени, а за останатите истите се во процедура. Државата одобрува средства за најмалку половина од инвестицијата. Поддршката е поголема за младите земјоделци и за нив изнесува 55 на сто. 60 на сто од инвестицијата ќе добијат земјоделците во подрачјата со ограничени можности, а за младите земјоделци од овие региони субвенцијата ќе изнесува 65 на сто. Најголема поддршка од 75 на сто од инвестицијата ќе добиваат земјоделците од недостапни рурални средини и во планинските населени места на државата. Оваа мерка им овозможува на земјоделците да дојдат на полесен начин до нова механизација, што придонесува за подобрување и зголемување на производството. Досега одобрени се околу 10 милиони евра за набавка на механизација во повеќе региони на нашата држава.